Битолската полиција до основното јавно обвинителство поднесе кривишни пријави против 26 лица од Битола, кои се осомничени за 4 кривишни дела, оштетување туги предмети, што е казниво според кривишниот законник на Република Македонија. Кривишните дела се извршени во периодот од 17 до 27 април годинава, кога е извршено оштетување на зградата на општина Битола, која има статус на споменик на културата, според евиденцијата на студијата за културно-историско наследство на подрачјето на Битола. Пријавените одделно и во различни периоди делата ги извршувале на тој начин што со фрлање на тврди предмети, употреба на боја и јајца, ја оштетиле предната фасада од зградата на општина Битола, а во еден настан оштетена е фасадата на балконот и влезната врата од зградата. Предизвиканата материјална штета дополнително ќе биде утврдена со вештачење во натамошна постапка. Додека присуствувале на протест организиран од Сдружение на граѓани Протестирам, фрлале со тврди предмети и оштетиле едно стакло од балконската врата од кабинетот на градоначалникот на општина Битола, употребувајќи боја, јајца и други предмети, со што ја оштетиле и фасадата на балконот и влезната врата од зградата на општината. Секторот за внатрешни работи Битола, постапувајќи по барање на основното јавно обвинителство, превзеде оперативно-тактички мерки и активности и повика дел од пријавените. На службен разговор јавени се 16 лица, а додека 9 лица не се обезбедени за обавување на службен разговор. На денешната пресконференција во СВР Битола беше посочено дека врз основа на законот за полиција, СВР Битола има обезбедено доказен материјал за поведување на кривишна постапка.